Христијан Мицкоски бара час по скоро датум за избори. Повторно му предложи на Ковачевски да избере датум и да го напише на бел лист хартија и да се одржат парламентарни и председателски избори на еден трошок. Според председателот на ВМРО-ДПМН, изборите не треба да бидат одвоени и да се трошат десетици милиони евра од граѓаните кои ги немаме. Да имаме избори, еве, бега од дуели, бега од дебати, бега од новинари, бега од предвремени избори, јас ги разбирам. Тоа е карактер, да се биде кукавица е карактер. И не треба се срамат од тоа. Има плаштиви луѓе, кукавици, и тоа е тоа. Тоа е карактер, не се менува сега на 47-8 години. Но мора ова да го направиме, ако на вистина се грижиме за интересот на граѓаните и за развојот на Македонија како држава. Ме прашавте дали е 5 или 8 мај. Јас и во мојот говор кажав и ќе повторам. Ете му бел лист хартија, нека седне, нека напише дата. Еве нека напише дата и блиску до тие два големи верски празници, зборам за Рамазан и за Великден. Еве, он нека одлучи, како ќе одлучи, така ќе прифатиме. Мицкоски го повтори многупати кажаниот став дека ВМРО-ДПМН нема да поддржи уставни измени под овие услови. За позициите на ВМРО-ДПМН знаат представниците на власта, но и сите странски представници со кои разговарал во изминатите речиси година и половина. Како што рече, аргументите кои што им ги понудил на соговорниците секогаш наидувале на добар прием кај нив. Ние нашите аргументи сме ги кажале, многупати доаѓале во овие 16 месеци и многупати по телефон сме разговарале, стотици пати со големи светски дипломати, не сме слушнале од другата страна аргумент кој што нас може да ни даде една комотна ситуација, комфорна, да речеме, е да, сега не убедивте. Мицкоски уште еднаш апелираше до власта и спикерот Џафери да не одолговлекуваат со почетокот на работата на партиските работни групи, бидејќи, како што рече, треба да се договорат детали за клучни процеси за Македонија.